Сојузот на синдикатите на Македонија најави дека предстојниот меѓународен ден на трудот 1 мај ќе го прослават работно, но со продолжување на разговорите за зголемување на минималната плата во земјава. Во наредните денови ќе имаме разговори околу зголемување на минималната плата. На 1 мај во понеделник заедно со представниците на синдикатите ќе разговараме за зголемувањето на платата бидејќи има можност и простор тоа да се направи, изјави министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими. Пред свечената седница на Сојузот на синдикати на Македонија. Тој истакна дека Министерството, заедно со синдикатите и во изминатиот период, работеле на подобрување на правата на работниците и дека тоа ќе го прават и во иднина. Во рамки на Економскиот социјалниот совет во изминатиот период, беа донесени значајни закони кои се во насока на подобрување на положбата на работниците и тоа ќе го правиме и во иднина, рече Ибрахими. Верувам, додаде, дека добрата соработка ќе продолжи во иднина, бидејќи како што рече, од заеднички интерес на сите и на синдикатите и на работодавачите е работниците да имаат што поголеми права и да уживаат поголеми благодети од нивната работа. Председателот на Сојузот на синдикати на Македонија Живко Митревски истакна дека централно место во одбележувањето, како што рече, на задоволство на сите синдикални партнери е продолжување на разговорите за зголемување на минималната плата во Република Македонија. На овој начин сакаме и практично да покажеме дека, иако е 1 мај, ние работно ќе го прославуваме. За нас е битно да покажеме и дека реализираме резултати, како што тоа го правевме сите овие години, рече Митревски. Додаде дека, како и во предходните години, и за овој 1 мај ќе почне реализацијата на кампања, годинава посветена на реализација на целите и барањата во протоколот за социјален напредок. А една од главните точки на тој протокол е токму зголемувањето на платите и на минималната плата. Ќе продолжиме, рече Митревски, со реализација на натамошна борба за поттикнување на мерките за вработување, со возможување на социјална инклузија, борба против нееднаквоста и борба против сиромаштијата.